Инфективното одделение во Прилепската општа болница станува претесно за да ги прими пациентите заразени со ковид-19. Додека за изградбата на монтажните болници сѐ уште абер се нема, а бројот на заболени со коронавирусот секојдневно расте, во Прилепското инфективно одделение во моментов хоспитализирани се 31 пациент, иако место има само за 30. Болниците, препуштени сами на себе, се снаоѓаат како знаат и умеат. Но доколку се заклучи дека на интерно одделение е некој позитивен за ковид и е лечен заради инфаркт, да речеме, ќе остане таму во посебен оддел за изолација. Така да секој оддел си има и треба да си има, доколку нема, соба за изолација каде што ќе се третира не само сомнителен, него и позитивен. Дали ваквото решение е најсоодветното и колку е ризично за другите пациенти, не успеавме да дознаеме, бидејќи надлежните од болницата денеска не одговараа на нашите телефонски повици. Згора на ова, во Прилепската болница мака мачат и со преморениот и хронично дефицитарниот персонал, а проблем имаат и со тешките повозрасни пациенти со ковид-19, кои според доктор Крстеска не им ги примале во скопските болници, оти и самите биле преполни.